Во разговорот потврдуваат дека во местењето е вмешан и тогашен претседател на Врховниот суд Јово Вангеловски. Обезбедуваат ревизија преку ред и укинуваат пресуди. Значи, јас со Јово Вангеловски беше, и он беше внатре. Сум се смирил и сум се договорил со Јово. Кажав, почекајте, ќе видите одлука на Врховниот суд. Оп, се случи одлуката на Врховниот суд. Сега веќе е јасно дека нема владеење на правото и правната држава. Сум се смирил и сум се договорил со Јово, знаејќи го каде се целото тоа, што ќе се случува, он и така се однесува. Знае дека ќе паднат предметите. Кад се знае по кои постапки со многу трпение треба да се оди. И го тераме целиот процес. Знае дека на Врховен суд ќе се донесе таква одлука. Без Заев не може да се издоговориме, тоа многу брзо ќе му стави крај. Трац, трац, готово. Ќе се уверите лично во директната спрега на релација власт правосудство. Кад се знае по кои постапки со многу трпение треба да се оди. И го тераме целиот процес. Сум се смирил и сум се договорил со Јово. Се издоговориме, тоа многу брзо ќе му стави крај. Трац, трац, готово.